Социјалдемократскиот сојуз на Македонија синоќа во Штип ја промовираше програмата за работа на кандидатот за градоначалник Павел Иванов, како и советничката листа. Промоцијата се одржа во хотелот Оаза, а присутни беа членови на локалното, највисокото партиско раководство и симпатизери. Во момент кога достоинството на граѓаните е погазено, а секојдневието станува неизвесност, борбата и мобилизацијата е неопходност. Со голема чест и одговорност прифатив да бидам предводник на советничката листа на Социјалдемократскиот сојуз и коалицијата, листа која е гарант за просперитетна сегашност и иднина. Време е да воспоставиме систем кој ќе ги става граѓаните на прво место, систем заснован на чесност, одговорност и отчетност. Нашата визија, другари, е јасна. Да градиме по план и со ред. Урбаната и руралната инфраструктура ќе ја ставиме целосно во служба на вас, граѓаните. Од централното раководство присутни беа потпретседателката Кристина Костова и претседателот Венко Филипче. Ама колку и да било тешко, ние никогаш не ги спуштивме ракавиците. Никогаш не се повлековме пред предизвиците. Никогаш не се откажавме. Кукавичлукот и малодушноста не се наши особини. Ние не бегаме од проблемите, туку одлучно и храбро се фаќаме во костец со нив и ги решаваме. Ова е момент на нов почеток. Ако се откажеме, ќе оставиме иднината во раце на оние што ја враќаат старата матрица. Блиските добиваат, никој друг не е важен. Повикувам секој член, секој симпатизер, секој што верува во социјалдемократската идеја. Станете, вклучете се. Организирајте го малото, разговарајте со соседот, помогнете на терен. Нема мал придонес. Секој глас е цигла во нашиот заеднички дом. Караванот на Социјалдемократскиот сојуз со посети и промоции на програмата ги продолжува во сите општини каде што има свои кандидати.